Конечно, на елитната населба во Штип, Суитла, ке добие канализација. Ние прво ќе изведеме главната линија овде на самата улица во должина од 1000 метри. Откако ќе изведеме главната линија, ќе започнеме со приклучуците лево и десно на оваа главна линија и на овој главен пат кој што се наоѓа овде. По е на главната линија, на Штип, односно градоначалникот, ќе асфалтира оваа улица, ќе биде асфалтирана улицата овде во населба Сутлак. Дополнително ќе работиме и на долната линија, прво ќе изведеме оваа линија, па дополнително на долната линија. Работите би требало да одат брзо, а екипите на ИСАР веќе се на терен. Денес започнуваме да со подготвителните активности со снимање на геометриско снимање за фекална канализација на местноста Суитлак. Денеска почнуваме со мерење на главната канализациона линија во должина од 1050 метра. А потоа продолжуваме со снимање на приклучните краци кои гравитираат околу населбата. Целата инвестиција за поставување на главната канализациона мрежа е во висина од 3,5 милиони денари. Од нив 1 милион даваат Обштината и Исар, а останатите 2,5 милиони треба да ги обезбедат самите жители. До сега Исар има склучено околу 50 договори, а делот парите веќе легна на сметка луѓето кои живеат по понагоре, во овие улици, кои ги офаќа оваа улица и кои може да се приклучат, слободно може да идат во јавното претприятие Исар да се го зема договорот, да се да го направат и да и да се го достават во службите. А, цената моментално не е многу голема, нека да зборуваме за неа, меѓутоа јавното претприятие излезе во сусрет и не го дава на рати. Овој дел на градот живеат околу 200 семејства и тие досега користеа исклучиво септички јами. Канализацијата е сериозна работа затоа што на километар и пол сме до па имаме канализиона, односно септичка јама и така натаму. Јас сметам дека сите ние треба да се придружиме. Овој предизвик во функција и на среќа и на здравје и така натаму. Инаку Суитлокот почна да се урбанизира пред околу 20 години и за кратко овде се изградија голем број куќи, но се досега елементарната инфраструктура не беше решена.